Со обиколница од населбата Железничка преку пребег до викенд населбата Плуждино, ќе се поврзат двата влеза на градот Штип. Ова е проектот со кој општината аплицираше на владиниот повик за искористување на 100 милиони евра, наменети за инфраструктурен развој. Новата сообраќајна артерија ќе овозможи урбанизирање на овој дел од градот, кој сега е запуштен и се користи како дива депонија. Ке овозможи овој проект и оваа обиколница полесно поврзување на жителите од останатите населби, побрз проток на возила, но морам да истакнам дека крајната цел перспективно е да се создаде развој и можност за зони за домување, за зони за индустрија, нешто кое што на градот му е необходно. Така да перспективно планираме развој на овој дел од градот и можност за урбанизација. Обиколницата со која ќе се поврзат влезовите на Штип од Струмица и Скопје ќе биде во должина од речиси 3 километри и широка 13 метри. Ќе чини околу 2 милиони евра и според планот треба да биде готова за една година. Затоа го прилагодивме и овој проект за се вклопи во овој финансиски износ и за да можеме во целост да се реализира. Секако дека дополнителни фази од реализацијата на проектот ќе бидат оставени за следната година, кои што ќе овозможат пуштање во употреба на оваа обиколница. Јавниот владин повик за искористување на 100 милиони евра со кој ќе се овозможи инфраструктурна офанзива е од голема важност за општините. Градоначалниците од Истокот веќе ги доставија проектите. Кочани очекува околу 1,5 милион евра за изградба на источниот влез на градот. Виница околу 640 илјади евра за регулирање на коритата на Градечка и Виничка река. А во Берово, со помалку од половина милион евра, ќе се подобрува третманот на отпадните води, како и патната инфраструктура.